Некои работи во преговорите за спорот со името се придвижени. Премиерот Зоран Заев е оптимист дека решение е можно. Има работи кои што се придвижени. Веројатно тие беа најлесните, но добро, сигнал е, охрабрување за нас, охрабрување за грчката страна, дека е можно. Зоран Заев е охрабрен дека проблемот со името може да се реши. По вчерашната рунда преговори на министерско ниво што се одржа во Виена, Заев не сакаше да дава повеќе информации за да не го наруши преговарачкиот процес, но рече дека придвижување има. Оптимизам стигна и од грчка страна. Ова е веста на денот, еве што друго ќе гледате. Мерцедесот на Груевски нема документ за купување со сума која е платена за него. Сега ќе се продава на лицитација за 200.000 евра. Домашната економија закрепнува, оценува Народна банка. Се собираат изјави за смртта на планинарите кои загинаа на Кајмак Чалан. Добро вечер, гледате вести. Премиерот Зоран Заев верува дека со политиката на владата многу брзо ќе се отстранат отворените прашања во преговорите за името. Од 7 позиции кои беа појдовна точка на преговорите со Грција, отстранети се 3. Вели Заев по вчерашните преговори во Виена, кои за прв пат ги водеа министрите за надворешни на Македонија и на Грција Никола Димитров и Никос Кодзијас. Оптимизам во владите во Скопје и Атина по вчерашните суштински преговори за спорот со името, што се одржаа во Виена на министерско ниво. Премиерот Зоран Заев откри дека македонската и грчката страна ги приближиле ставовите за 3 од 7 точки од предлогот на медиаторот Метиу Нимиц. Портпаролот на грчката влада Димитрис Дзанакопулос изјави дека се оптимисти оти ќе биде постигнато заемно прифатливо решение, без да ги коментира техничките детали. Шефовите на дипломатиите Димитров и Кодзијас, средбата во Виена ја одржа во најголема тајност. Иако премиерот Заев вели дека не сака да открива детали за да не излезе дека се преговара преку медиумите, сепак кажа дека има некакво приближување за полесните прашања и дека треба да се даде шанса на процесот. Ако тргнеме некои 7 позиции кои што беа појдовните точки на разговорите, знам дека тоа е веќе намалено на 4 позиции, 3 се отклонети. Јас верувам дека со политиката на новата влада многу брзо и ќе може да се отклонуваат и другите позиции. Веројатно тие беа најлесните, но добро е. Сигнал е, охрабрување за нас, охрабрување за грчката страна дека е можно. Дека можна да се изнајде решение. Секако суштинските позиции се многу значени. Името, уставот дали ќе се менува или не, јазикот и други работи кои што таму се спомнува. Секако тоа е суштината на самиот преговорачки процес и можноста за изнаоѓање на решение. Достоинството е многу важно, идентитетот е многу важен. Од тука отприлика и кажуваме се, така да му дадеме шанса на преговорачкиот процес. Заев не кажа дали е договорена географска одредница како решение за името, но потврди дека е отворлена можноста за временска одредница. Не одговори директно дали е можно да се менува македонскиот устав. Тој останува оптимист и повтори дека решението сигурно ќе биде ставено на референдум, но преговорите ќе резултираат со меѓународен договор. Едно од тие сите скицирање и нацрт верзија за меѓународен договор или спогодба помеѓу двете страни, кој што секако на крајот се надеваме дека треба да биде ратификуван во парламентот. Тоа што би било решение или решливо, досега би било фиксирано на трсето друго што е отворено, како ќе го решаваме, можеме да го ставаме се на одмет. Но не да заборавиме што и да се разговара, дали е на билатерално ниво или не знам на министерско, на премиерско ниво се враќа кај Нимиц. Заради тоа што процесот е предводен од Обединетите нации. За овој меѓународен договор пишува и грчките медиуми. Грчката влада инсистира на име Ерга Омнес или и за внатрешна и за меѓународна употреба и бара уставни промени со кои ќе се гарантира дека решението за името ќе биде трајно. Можно е тоа да се исполни без да се менува уставот, ако овој меѓународен договор се депонира во Обединетите нации, а гаранции за неговото почитување се содржани во членот 118 од уставот. Според овој член, меѓународните договори што се ратификувани во согласност со уставот се дел од внатрешниот правен поредок,
ни не можат да се менуваат со закон. Според членот 19, меѓународните договори ги склучува или председателот на државата или владата, а потоа се ратификуваат во парламентот. Преговорите за името продолжуваат веќе следната недела, кога повторно треба да се сретнат министрите Димитров и Кодзијас. Местото на новата преговарачка рунда ќе се договара утре во Софија на маргините на неформалниот министерски состанок Гимних. Договорот за добрососедство со Бугарија од денеска влегува на сила. Министрите за надворешни на Бугарија и на Македонија, Екатерина Захариева и Никола Димитров, го подпишаа протоколот за размена на ратификациите. Резултатите од договорот се веќе видливи. Раст на трговската размена за 11% и на туризмот за 10%, рече министерката Захариева. Бугарскиот премиер Бојко Борисов кажа дека од сега и натаму двете земји ќе имаат многу практична работа. Имаме една шанса со исправена глава да чекориме напред и мислам дека со овој пример за неколку месеци успеавме еден ваков преспрт да направиме, даваме на некој начин и надеж и храброст дека Балканот е Европа. И се надеваме дека оваа позитивна енергија ќе ги зарази и другите прашања кои што се уште не се затворени. Имам принципи, винаги многу внимавам да не излезе че даваме савети на някои од балканските страни, но ако Скопје и Атина бъдат така храбри и нашите пријатели и Ципрас, и Мицотакис, и Заев намерят решение за спора за името, просто ще видите в рамките на месеци ще се развият нещата в много добра посока за всички. Така че само мога да им пожелая и да стискаме палци, да ги поддържаме в вземането на това решение. България и там ще бъде само конструктивна, защото това е жизненно важно за региона. Бугарскиот председател Румен Радев петок доаѓа во Македонија со двајца бугарски митрополити. Едниот од нив е председател на комисијата која ги води разговорите откако македонската црква побара од бугарската да се прогласи за нејзина црква мајка. Ова е првпат бугарски председател да патува во Македонија со црковна делегација. Се раководих од јасното бугарскиот председател Румен Радев во петок доаѓа во официјална посета на Македонија. Ќе го придржуваат двајца митрополити на Бугарската православна црква, Николај и Кирпијан. Како особено значено се толкува присуството на светозагорскиот митрополит Кирпијан, кој е председател на Синодската архиереска комисија за преговори со Македонската православна црква. Оваа комисија беше формирана веднаш откако Синодот на Бугарската православна црква одлучи да го прифати барањето да биде црква мајка на МПЦ. Според митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј, за оваа посета Синодот на Македонската православна црква нема официјални сознанија. Доаѓањето на двајцата митрополити го толкува како добар знак и придвижување на работите. Сепак, вели Тимотеј за Телма, не треба да очекуваме многу, односно некој голем исчекор. Светиот Синод на Бугарската православна црква пред три месеци прифати да се ангажира и застапува пред поместните православни цркви за восстановување на канонскиот статус на МПЦ. Во нивната одлука тогаш стоеше дека со оглед на тоа што Македонската православна црква ја признава Бугарската православна црква за своја мајка црква, БПЦ ја прифаќа одговорноста да покаже целосно содејство. Барањето со кое се бара признавање на автокефалноста на Македонската црква беше последица на долгогодишните обиди овој статус да биде издејствано страна на Српската православна црква. Актелниот генерален секретар на Судскиот совет е назначен спротивно на Законот за Судски совет, без објавен конкурс и лично од председателот Зоран Караджовски, а не на седница на Советот. Велат извори за Телма според кој процедурата била прекршена и при разрешување на предходниот генерален секретар. Караджовски тврди дека постапил законски. Го применил Законот за административни службеници затоа што сметал дека оној за Судски совет е несправедлив и е анахрон. Наместо со распишан конкурс, а потој одлука на Судскиот совет, председателот на Советот, Зоран Караджовски, сам го назначил актуелниот генерален секретар на Советот Анита Андоновска. Тврдат извори за Телма.
Процедурата не била запазена, ниту при разрешување на предходниот генерален секретар на Советот, велат нашите извори. Според информациите, Караджовски ја разрешил Елизабета Васкова од генерален секретар и го ставил вон сила решението од 2008, кога била поставена на функцијата самостојно, без оваа одлука да помине на седница на судскиот совет. Иако таа била именувана за генерален секретар со конкурс, а потоа и на одлука на судскиот совет, а не само на председателот на судскиот совет. Во членот 137 од Законот за судскиот совет пишува: Советот од редот на судските службеници или раководни државни службеници именува генерален секретар врз основа на конкурс. Но Караджовски вели, одлуката е донела врз основа на Законот за административни службеници, во кој мандатот на генералниот секретар завршува со завршувањето на мандатот на функционерот кој што го назначил. Зошто го користел овој закон, а не оној кој што се однесува конкретно на институцијата што ја предводи Караджовски со оценка дека Законот за судски совет во овој дел е несправедлив и анахрон. Се е направено по закон, точно е дека не била одржана седница на судскиот совет, но и тоа е согласно законите. Законот за судски совет е несправедлив, решението во него е анахроно. Законодавната власт заборавила да го усогласи со Законот за административни службеници. Не знам и не видов како било во минатото кога се бирал и разрешувал генерален секретар за тоа што предходниот бил пред 10 години. Во членот 23 од Законот за административни службеници е предвидено само завршувањето на мандатот на генералниот секретар, но не и именувањето на нов. Промената на генералниот секретар Караджовски ја направи во септември 2016-та, 5 месеци откако седна во председателската фотелја во судскиот совет. Во истиот период, во 2016-та, и Уставниот суд го сменил генералниот секретар, но во тој случај бил распишан конкурс и била формирана комисија за кадровски прашања, по што решението е објавено и во Службен весник. Мерцедесот што го нарача поранишниот премиер Никола Груевски нема документ за купување со точна сума која е платена за него. Сега ќе се продава на лицитација за 200 000 евра, што е тројно поевтино од она што се слушна во прислушуваните разговори дека чини 600 000 евра. Сметајте дека е продаден и никој сега не може да го користи. Вака директорот на СОЗДБ Пеце Мирчевски се обратил на министрите на вчерашната владина седница на која е одлучено Мерцедесот С 600 да се даде на лицитација со почетна цена од 234 000 евра. Директорот на СОЗР ни потврди дека во засебен дел на гаражата под МРТВ е сместен Мерцедесот. Таму е под клучи, под видеонадзор и нема да биде изваден и покажан до лицитацијата и евентуалната продажба. Од владата вела дека ќе оди на електронска лицитација и дека иако досега се користеше за безбеден транспорт на високи дипломатски гости, и во иднина државниците соодветно и без тој Мерцедес ќе бидат обезбедувани. Нема да има никаква разлика во тоа како се обезбедуваат највисоките политичари кои што доаѓаат во посета на Македонија. Без Мерцедесот. Мерцедесот е символ на едно време кое што сакаме да го ставиме зад нас. Вредноста од 234 000 евра е добиена со проценка од Бирото за судски вештачење. Проценителот немал долг пат за да стигне до Мерцедесот. Се спуштал 19-ти кат, каде е бирото, до гаражата под МРТВ. Го сликал и ги чекал документите од надлежните институции. Во тие документи имало и доста дупки. Немало никаква сервисна книжка за скапиот Мерцедес. Ниту пак добил документ за купувањето со официјалната сума која платена за него. Фирмата која за МВР го купила скапиот Мерцедес испратила само информации што е правено. Колку пати се менувани маслото и филтерите, но не дало податоци кога е купен и од која земја е увезен, односно колку имал поминати километри кога бил донесен во Македонија. Тие податоци покажуваат дека Мерцедесот најмногу се користел во 2013, кога за 13 месеци поминал 26 000 километри. Сервисната книжка никаде ја немало и не можеле да ја најдат ниту во МВР. Единствено што е наведено како набавна вредност на Мерцедесот е сумата кога МВР го предало возилото на службата за општи заеднички работи. Таму пишува дека набавната цена е 35 милиони 200 000 денари или околу 573 000 евра. За 5,5 години МВР му отпишал вредност од над 22 милиони денари и кога го предавал на СОЗР, Мерцедесот е проценет само на 207 000 евра. Проценката е побарана за лицитација, а Бирото за судско вештачење, користејќи ја методологијата на проценка, ја исправило таа цена проценета од МВР и Мерцедесот добива нова поголема вредност од 234 000 евра. А таа нова цена е речиси тројно поевтина од набавката на тоа на М од пред 6 години.
јавни набавки ќе се контролираат, ќе се одредува преку електронски систем во кој ќе бидат вградени црвени знаменци. Тие ќе алармираат која сделка би можела да биде коруптивна. Директорот на Бирото за јавни набавки вели дека новиот закон за јавни набавки ќе штити од корупција. Законот кој сега е во драфт верзија треба да биде усвоен до октомври, а ќе се применува од идната година. Преку електронски систем ќе се одредува кои јавни набавки ќе се контролираат. Сите нема да бидат ставани под лупа. Црвени знаменца вградени во системот ќе алармираат кои сделки се сомнителни дека можат да бидат коруптивни. Во тоа ни помага и Светска банка. Директорот на Бирото за јавни набавки Георгиевски тврди дека новиот закон ќе штити од корупција, а ќе има и одговорност за оние што направиле проневери. Системот ќе одеа. Заедно со показателите на редфлекс или црвени знаменца, или на секоја 5 или 10 оглас. Прагот оди нагоре на место 500 и сега договор од над 1000 евра ќе се третира како јавна набавка или 2000 евра во секторските дејности. Тоа го барала бизнис заедницата. Со тоа се олеснуваат малите набавки. Ги решаваме проблемите на многу училишта и многу градинки бидејќи имаат дефицит на кадар што работи за јавни набавки. Исто така со зголемувањето на прагот на јавни набавки, значи ние уште сме под сите земји во регионот. Бизнисмените од сите комори денеска на заедничка маса на прва јавна дебата за законот кој сега е во драфт верзија. Тие сега се информирале и не брзаат да кажат за белешки. Велат, добро е што владата ги вградила нивните барања да не се задолжителни аукциите и не само цената, туку и квалитетот да биде одлучувачки за изборна компанија. Добро е што уште во оваа фаза имаме можност да бидеме вклучени сите како засегнати страни, да дадеме придонес во донесувањето на ефикасни и применливи законски решенија. Носењето на овој закон е дел од реформата на јавните финанси и Европа бара да биде усвоен од собранието најдоцна до октомври, а од стартот на идната година да почне неговата примена. Целта на новиот закон е да ја зајакне транспарентноста и контролата на постапките, а во исто време да ги направи поедноставни и полесни за имплементација. Преку државните тендери буџетот годишно троши околу 1 милијарда евра народни пари. Македонската економија во последниот квартал лани продолжила да закрепнува со нешто подобро темпо споредено со третиот квартал, оценува Народна банка. Од Народна банка велат дека на ова укажуваат податоците за најновите остварувања во индустријата и трговијата, но дека градежната активност продолжи да се намалува. Народна банка пишува дека економските основи се здрави. Констатирано е и понатамошно стабилизирање на довербата и очекувањата на економските субјекти, видливо преку поволните движења на девизниот пазар и солидната динамика на депозитен раст, пишуваат од Народната банка. Поради снегот кој паѓаше синоќа, делови од Македонија се без струја. Најмногу проблем има во Маврово и во Ростуше, како и во Острушко. Делови од Западна Македонија без струја на северот од сечени села и одрони на патиштата. Државното предпријатие Македонија Пат на терен и се пробива до најотсечените населени места. Ако снегот ги изненади, и оваа зима предпријатието навреме стасала да склучи договори со фирми за чистење за 1,6 милиони евра. Пред еден месец најавен повик, ангажирала три фирми и склучила пет договори. Тетовската фирма НБ Транс повторно ќе добие најголем дел од колачот. Тетовската компанија НБ Транс склучила три договори во вредност од 1,2 милиони евра или 300 илјади евра помалку од минатата година. Јоска Транс Трейд Доел, друштво за превоз, производство и трговија од Демир Хисар, од Македонија Пат ќе наплати 305 илјади евра од буџетот. За кавадаречката фирма Јами Експорт Импорт договорот е со вредност од 163 илјади евра. Владата не ги коментира договорите, но не е запознаена дали Македонија Пат си ја врши работата навремено и ефикасно. Зошто не се чистат патиштата и дали има отснег и дали има политика во чистењето, бидејќи имаме информации дека вработени одбивале да работат. Не сум запознаен со оваа информација, ме интересира исто како и вас што ве интересира по пресконференцијата. Ќе ја провериме, ако имате нешто попрецизно и поточно, ќе ни биде од корист. Ако се споредат податоците од минатата година, договорите се за 300 000 евра пониски. Овој пат во листата на соработници на Македонија Пат ја нема гостиварската компанија Перпарими Зајас. Додека се расчистуваат наносите снег, општина Маврово Ростуше од синоќа е во мрак.
И втора лавина на одрон на снег изутринава кај манастирот Свети Јован Бигорски го отсече патот и ја отежнува работата на екипите на Евана да ја вратат струјата. Главниот дефект е 30 киловатен далековод, кој што гурнисал снегот. 1000 кубни метри одеднаш се спуштиле кон населените места. Австрийската компанија Евана ги посочи лошите временски услови дека не дозволуваат на брзина да ја поправат мрежата. Струјата ја запре и водата, видејќи на препумпните станици има потребна електрична енергија, а без вода остана општина Струга и околните населени места. Снегта не фати малку ненајдено и 8 инспектори се на терен, плюс 8 екипи што функционираат со багери и со камиони сегде. Најголемиот проблем ни е снабдувањето со вода. Од Духамара измериле дека овој февруари, за разлика од ланскиот, водостојот на сите реки е зголемен, но нема излевања и поплави. Федерацијата на планинари собира изјави за турата за искачување на Каймакчалан, кога загинаа двајца планинари. Во изјавите се потврдува дека загинатите планинари и покрај лошото време продолжиле да се качуваат кон врвот. Во меѓувреме во обвинителството ги чекаат документите и извештаите кои треба да пристигнат од Грција, бидејќи таму почна истрагата за смртта на македонските планинари. Федерацијата на планинарски спортови собира писмени изјави од учесниците во турата во која загинаа двајцата планинари Калина Велевски и Александар Миновски. Според првичните информации, своја изјава дали водачот на групата од планинарското друштво Трансверзалец Зоран Костадинов, но се уште не е пристигната информација од друштвото. Во изјавите на останатите учесници се потврдувале информациите кои веќе се објавени во медиумите дека Калина и Александар и покрај лошото време се одвоиле од групата и одлучиле само инициативно да се качат до врвот, но станува дилемата зошто воопшто групата од 50-тина планинари, меѓу кои лошо опремени за вакви тури, воопшто тргнала во планина. Се отвори и прашањето дали навремено реагирале спасувачките служби и кога биле активирани. Од македонското обвинителство велат дека на расветлување на целиот настан работат надлежни институции во соседна Грција, од каде и започнало искачувањето. Истовремено активности се преземаат и од страна на Министерството за внатрешни работи во насока на утврдување на факти за случајната трагедија во која животот го загубија две лица. Постои координација и соработка со иста цел да се расветли несреќата и да се утврдат фактите за нејзиното случување. Јавното обвинителство ја чека документацијата и извештаите кои треба да пристигнат од Република Грција. По нивно разгледување и анализа ќе може да се утврди дали има елементи на сторено кривично дело и евентуално да се бара кривична одговорност. Според дел од грчките медиуми, двајцата планинари починале од премрзнатост. Немало знаци од повреди од пад во бездна, како што првично беше објавено. Инаку денеска телата на двајцата млади се донесени кај нивните семејства во Земјава, откако заврши обдукцијата во Грција. Нивните фамилии вчера испратија писмо во кое бараат низа одговори. Од која причина турата тргнала кога од грчката страна дале предупредување да не се качуваат бидејќи условите биле екстремно лоши, колку пари се земаат од секој учесник во турата и зошто не се одложила? Од која причина кога се дознало дека двајцата млади планинари ги нема во 14:30 часот, кога се известени грчките власти, ниту тогаш, ниту во текот на целиот ден, ниту следниот ден, никој од организацијата на турата не ги известил родителите ниту блиските? Дали воопшто некој од оваа катастрофално друштво имал лиценца за водење на тури во зимски и екстремни услови? Од Федерацијата на планинарски спортови веќе закажаа состанок за в петок, по кој се очекува да излезат и со официјална изјава во јавноста. Отворена е предистрага за акцијата Ден на дрвото, што ја почна предходната влада. Во акцијата која траеше 9 години, беа потрошени милиони евра, а сегашната влада вели дека преживеале само 20% од садниците. Поранешниот директор на Македонски шуми Жарко Караджовски прашува од каде владата ги црпи податоците за успешност. Акцијата Ден на дрвото под лупа на обвинителството. Владата обелодени дека е отворена предистражна постапка, но од обвинителството нема потврда за тоа. На прашање на Телма одговорија дека не добиле пријава поврзана со Денот на дрвото. Бројките од извештот на јавното предпријатие Македонски шуми покажуваат дека за акцијата Денот на дрвото во периодот од 2008 до 2016 година биле потрошени 17,8 милиони евра, а за садење на палмите дополнително 504 000 евра. Оскупно за садените садници преживеале само 21% или секој пето дрвце, но бројките се уште попоразителни за палмите. Од 1000 засадени не преживеала ниту една. Поранишниот директор на јавното предпријатие Македонски шуми Жарко Караджовски е зачуден од бројките за успешност. Одговорни бевме за процесот на садење на дрвцата и на палмите, вели тој, но не и за тоа што се случувало со садниците по 10 години.
Од каде владата ги црпи податоците за успешност? Ние бевме одговорни за садење на дрвцата, што се случувало со нив после 5 или 10 години е неблагодарно да се зборува. Може имало суша, може садниците се испасени од овци или говеда. Извештаите што ние ги добиваме од Институтот за шумарство покажуваат успешност од 46%. Во вкупно 13 акции што се одржаа за 9 години, наместо првичните проценки дека се засадени 50 милиони садници, извештаот покажува дека засадени биле вкупно 35 милиони дрвца, од кои преживеале само 7 милиони. Поранешната влада никогаш не кажа колку ги платиле садниците, ниту колку потрошиле за медиумска кампања и за транспорт. Уверуваше дека успешноста на садниците надминува 60%, иако експертите говореа дека садниците се многу мали, дека дел од нив се наопаку засадени, дека се пошумува лош терен. Акцијата Денот на дрвото засадија својата иднина укината минатата година, а според уверувањата на владата, зелен појас ке се обезбедува на плански и експертски организиран начин, уфатен во годишните програми на Министерството за земјоделие. Ке се ревидираат одлуките на Министерството за култура околу парите за проекти што ги додели Министерството, а за кои има многу реакции во јавноста. Комисиите си ја завршија добро нивната работа со оглед на сите ограничувачки околности, но ги прифаќаме забелешките на јавноста. Комисиите ке ги ревидираат нивните одлуки во однос на најрелевантните укажувања. Техничките пропусти ке бидат коригирани веднаш, а дел од другите приговори преку жалбената постапка. Соопшти Министерството за култура по бројните реакции на објавената годишна програма за 2018 година. На реакциите за програмата на Министерството за култура вечерва во Топ тема одговара министерот Роберт Алагьозовски. Топ тема е веднаш по овие вести денеска со Снежана Лупевска Сосен. Се подготвуваат маските за Струмичкиот карневал, чија кулминација се очекува викендов. Нашата Сузана Мицева со атмосферата пред карневалот. Со последните доработки на светкавите лелеави костими, се зголемува и карневалското расположение кај учесниците. Вредно и посветено до доцните ноќни часови. Рачно ги везат костимите со кои што ке дефилираат на големата карневалска парада по Струмичките улици в сабота. До последно не ги откриваат маските и ја кријат идејата за да не им ја превземе некој друг карневалџија. Едни од најмасовните маски секоја година подготвуваат Струмичките средни училишта. Наставниците во овој период се и предавачи, и шивачи, и креатори. Па идејата почна постепено да се раѓа. Прво имаше идеи за самовили, па за еднорози. И така решивме сите идеи поединечно што ги имавме, да ги склопиме во една и се роди идејата за волшебна шума. Ало, ова година ќе ја подготвуваме во моментот и ја спремаме на маската разиграни кактуси. Кактусот како инспирација ова година го одбравме со цел да символизираме истрајноста, упорноста на кактусот како растение, а тоа да го преточиме всушност и во традицијата и истрајноста на Струмичкиот карнавал. А музичкото училиште пак ја има генералната проба пред утрешното музичко шоу «Алиса во земјата на чудата». Оваа година сами ја креираа и изработија својата уникатна сцена. Мене ми ја доверија главната улога Алиса од Алиса во земјата на чудата. Утре вечер струмичката публика ќе има можност да ги види сите ликови од Алиса во земјата на чудата. Утре ќе има многу забава, ќе пееме, ќе танцуваме. Очекуваме волшебство и се надеваме дека пораката на Алиса невозможното може да биде возможно, ќе го постигнеме. Карневалските свечености почнаа денес со предавање на клучот на градот на струмичките карневалџии, кои ќе бидат одговорни за забавата во Струмица во следниве 7 дена. Се повеќе членки на НАТО се согласија да го зголемат буџетот за одбрана на бараните 2% од бруто домашниот производ. Но на денешниот министерски состанок во Брисел се очекува американскиот министер за одбрана Џим Матис да направи притисок и другите членки да се согласат на зголемување на воените трошоци.
15 од 29 членки на НАТО објавија планови за зголемување на одбранбените буџети на потребните 2% од домашниот БДП до 2024 година. Според генералниот секретар Јенс Столтенберг, тоа ќе го зголеми буџетот на алијансата за дури 46 милиарди долари. To keep our nations safe, we need more defense spending, investment in key capabilities and forces for NATO missions and operations. In other words, more cash, capabilities and contributions. Изјавата генералниот секретар ја даде пред почетокот на денешниот министерски состанок, но кој се очекува американскиот министер за одбрана Джим Матис да изврши притисок врз останатите 14 членки да се согласат на зголемување на воените трошоци. We will address alliance modernization and burden sharing as we have for years in the last administrations, plural. Both Bush and Obama, and of course we continue today to press for everyone carrying their full share of the load, fair share of the load, and keep NATO probably the most successful military alliance, at least in modern history. На дводневниот состанок министрите ќе разговараат и за ситуацијата во Ирак и борбата против исламската држава. Една од поважните теми барем за Вашингтон ќе биде и продлабочената воена соработка во рамките на Европската унија. Предходно САД ја предупредија унијата да не ја користи оваа соработка како изговор за заштита на европската воена индустрија. Откако минатата година 22 членки на унијата се согласија за модернизирање на своите воени авиации и набавка на беспилотни летала, Вашингтон стравува дека американските компании ќе бидат исклучени од европските тендери. Американскиот амбасадор во Алијансата Кей Бејли Хачинсон предупреди дека ваквиот протекционистички став на европските земји може да создаде поделби во НАТО. Шкендија и Вардар ги поделија бодовите на дербито во фудбалскиот шампионат. Олимпискиот рекорд во брзо лизгање на 1000 метри за холандјанката Морс го одбележа петиот ден на Олимписките игри во Пјонгчанг. Фудбалското дерби Шкендија Вардар со кое започна пролетната сезона од првата македонска фудбалска лига заврши нерешено со 1:1. На градскиот стадион во Тетово водството го победе гостинската екипа на Вардар во 77-та минута. Фудбалерот на Вардар Бобан Грнчаров прецизно со глава ја затресе мрежата на домакинот Шкендија. За 8 минути Шкендија изедначи со голот на Бесер Тибрими. За неполна минута по постигнувањето на голот, гостите пропуштија шанса да победат со 2 гола разлика. Домакинот Шкендија можеше да направи сврт во 85-та минута, но среќата ги послужи вардарци за накрај над преварот да заврши нерешено. Тренерите на Шкенде и Вардар дербито го ценија како квалитетно со многу шанси и малку реализации. Има уште многу да се игра до крајот на првенството, велат Јаневски Османи, кои се оптимисти дека ќе го освојат шампионатот. Можевме да го затвориме и надпрва по 7-0, бидејќи имавме тогаш сварно голема шанса да за 0-2, не го створивме тоа и знаеш во фудбал така не искористи својата шанса во последниот момент после неколку минути изедначување, па дури можевме на крајот и да го загубиме, што значи интерес е напервар. Мислам дека бевме поблиску до победата, значи после неискористени шанси примаме гол, што се опет докажува то неписано правило, ако не даваш гол, примаш гол. Шкендија води на табелата пред Вардар со 8 бода разлика, инаку дербито во Тетово заврши без посериозни инциденти. Покрај тетовското дерби Шкендија Вардар, на кое немаше победник и заврши со резултат 1-1, се одигра уште три средби од 19-тото коло во првата македонска фудбалска лига. Шкупи го надигра тимот на Академија Пандев со 5-2, во пелагониското дерби победа Пелистер 1-1 и без голови одигра Работнички и Ренова. Средбата Силекс Скопје е одложена за 21 февруари поради поплавениот терен во Кратово. Четири комплети на медали беа поделени на петиот надпреварувачки ден од 23-тите зимски олимписки игри во Пјонгчанг. Јориен Терморс е нова шампионка во брзо лизгање на 1000 метри, откако го обезбеди петото злато за Холандија со олимписки рекорд во време од 1 минута 13 секунди 56 стотинки, подобрувајќи го за 27 стотинки до сегашниот рекорд на американката Крис Вити од Солт Лейк Сити во 2002 година. Победничкиот подиум го дополнија две јапонки Нао Кодаира и Михо Такаги, кои го освоја сребрениот, односно бронзениот медал. Германецот Ерик Френцел ја одбрани титулата во нордиска комбинација, откако по ски
скоковите од 90 метарската скокалница и трката во нордиско трчање на 10 километри за златниот медал ги победи јапонецот Акито Ватабе и австриецот Лукас Клафер. По Торино и Ванкувер, американецот Шон Вајт се врати на тронот и стана најуспешниот сноубордист во дисциплината Halfpipe, освојајќи го златниот медал пред јапонецот Аюми Хирано и австралиецот Скоти Джеймс. Вајт на американците им го обезбеди јубилениот 100-ти медал од Зимските Олимписки игри. Германците Тобиас Вендал и Тобиас Арл го освоја златниот медал во санкање двосет пред австрискиот двоец Петар Пенц и Георг Фишлер, како и нивните сонародници втората германска посада Тони Егерт и Саша Бенекен. Гледавте вести за некоја минута. Почнува топ тема на ваша страна со Снежана Лупевска Созен. Гостин е министерот за култура Роберт Алагиозовски, а во 21.30 гледате Ноќно студио со Боријан Јовановски. Разговара со подпредседателот на ВМРО-ДПМНЕ Александар Николовски. Со мене се гледа утре во 15.30. Пријатно.